Почитувани гледачи, добро вечер и добредојавте во уште едно издание. Ја деборек на ТВ Сонце. Вечерва имам гостин, особена чест и задоволство ми представува што конечно успеав да го донесам Тошо Филиповски. Тошо, добре дојде. Поводот за неговото гостување е македонската рок енциклопедија. Искрено да ти честитам прво. Ти благодарам. Ти благодарам и да се извинам на сите оние кои што упорно ги следеа нашите преписки, ама не беше муабетот дека не сакам да дојдам, едноставно не ми се ускладија термините. Моментот морам да бидам искрен, да кажам дека беше меѓу првите кои што ме покани да зборувам за македонската рок енциклопедија, меѓутоа периодот веднаш која објавив до можеби месец и пол бев емотивно испрзнет, едноставно не можев да зборувам за сето тоа што го проџвакав. Од друга страна, сум вечно благодарен што беше па првиот и единствен кој што ме покани далеку пред да се појави енциклопедијата, кој што уште никој не веруваше дека нешто вакво може да се случи и да се објави, па зато сакам уште еднаш да се заблагодарам пред неколку години, ако се сеќаваш, гостував во една од емисиите на Јади Бурек, не се сеќам на Сител, мислам дека идеше, whatever. И то ми значи, во секој случај, да испорачам пораката и приказнава која што сакам да ја доловам и која што некоја година подоцна ја доловив со оваа книга. Тошо... Така да не беше ништо намерно, беше само случајно. Тошо Филиповски е човек со таква енергија и ентузијазам во оно што го прави, ретко се сретнува и ја не можам да те се изначудам. Инако со Тошо Филиповски, драги мои, јас работував уште на канал 103, он си тераше македонска музика, јас си терав некој фенси работи и од таму ни тераше некоја соработка. Дојде он пред извесен број години, инаку ово е човекот што правеше пренос, го пратив со мобилен телефон, снимаше и правевме стриминг од твојата промоција. И дури у тој експеримент ете ни успе и ни беше драго. Колку народ само се собра и тоа беше... И мене ми беше геш и овој момент да го споделам уште едно. Од една страна да се заблагодарам што ме покани, сепак два часа не се малку за да ја кажеме и раскажеме и да зборуваме за приказната за македонската рок музика. Меѓутоа, ТВ Сонци и твојата емисија се единствениот медиум, иако некои ми напречно говореа што таму бараш, каде, што, како, не. Јас ја користам секоја прилика да зборувам за македонската рок музика и со задоволство секаде се одзивам на поканите, а особено каде што имам простор од 2 часа да зборуваме за македонска рок музика и сметам дека ниту еден бенд, ниту еден љубител на македонската рок музика кој што ќе му се укаже таква шанса не смеа да ја испушти и да зборува за тоа. Значи, после 9 месеци од објавувањето на македонска рок енциклопедија, ова е мое прво појавување и зборување во една емисија, значи посветена на македонската рок енциклопедија и на македонската рок музика, да можам да изнесам ставови со, нели, обавезно напоменување на разговорот кој што го имав со Бранка Костич и незината тогаш интернет емисија Астрорум, која што подоцна отиде да се прикажува на една телевизија, меѓутоа во тој момент беше само интернет варијанта. Така да ова е фактички мое прво појавување во една телевизија која што ете најде интерес, една емисија најде интерес за да се зборува за историјата на македонската рок музика. Тошо, не знам од кај да почнам и мислам дека нема да завршиме со една, а ако имаш енергија и денови би правил. Ја имам енергија. Се работи за следно, бидејќи јас сум еден од оние, види, ова што те трујат, тоа е нормално, живееме во еден неисполитизиран период во историски. И а ти остана како Дон Кихот да пробиваш нешто што не трпи политика, а тоа е рок музика. И тоа е нонсенс. Мене музичари ми одбиваат, други па ми прифаќаат заради некаква си политичка конотација. Нонсенс е. И ти си многу над тоа и јас ти благодарам. Иако во момент дури се посомневав дека и имаш притисок да не дојдеш. Не, морам и овој момент да го споделам. Јас генерално многу пат тоа кажам дека сакам многу да зборувам, така да ќе ме подпрашуваш. Меѓутоа, овој момент, мала дигресија кој што го спомна, во однос на рок-н-ролот и политичката припадност на рок-н-ролот, морам да се вратам на една сугестија на еден мој пријател, заеднички пријател, кој што веќе не е меѓу живите, Горан Стефановски, кој што беше цело време во Тексо енциклопедијата и ми е многу криво не можеше да дојде на промоцијата и потоа не се видовме. За жал не успеа, барем јас лично не успеав да му давам примерок од книгата. Меѓутоа, во едни од тие нервозни моменти кога уште ја изготвував, често доаѓаше во моето дукенче во
не во МКЦ, предходното кај што беше, значи, кај железничка станица, ки си слушавме музика на плочи, на грамофон си разговаравме за музика, нормално, за убави работи, за култура. И знаев да му се пожелам дека тогашната номенклатура владеачка ме игнорира, не сака да ја подржи енциклопедијата, ме игнорира приватни собственици, не сака, значи, и од оваа и од онаа страна на власта, блиски до овие дони. И Горан едноставно ме праша: Дуже, имаш книшка? Немам. И не смееш да имаш. Рок-н-ролот не смее да има книшка. И тоа ми даде подстрек да ја продолжам приказнава против сите ветришта и од ова и од онаа страна да исторкам приказната онака како што треба. Рок-н-рол приказан. И сум му благодарен за тие зборови. Те знам како тав човек, ама кога збореше за Горан ти се расолзија очите. Аха, и мене. Многу ми е криво што не успеав да се видиме, да му ја подпишам и да му ја дам книгата. А ми беше сапорт силен. Ајде да ги проголтаме, и мене ми доаѓаат емоции. Многу младост оставивме на оваа приказна, и јас и ти. Кога дојде кај мене, ти извади покрај идејата што бараше од тогашната министерка и министерство да ти помогне да се издаде ова, ти имаше една фантастична идеја која ме одушеви со денови и ден денес не ја заборавам. И мислам дека ако еден ден станам богат човек, дека прво што ќе направам е во тоа да вложам. А твојата идеја беше да се направи музеј на македонска рок музика. Да. Каква феноменална идеја, почитувани гледачи. Замислете, на едно место постери, гитари од Влатко, бубњеви од Гаро, не знам, подписи од овој, од оној, и енциклопедија, и видео, и едно место. Светот ја слави поп културата, ние бегаме од неја. Значи, тоа генерално, ја не сум, не бегам од своите идеи, само е прашање на време кога ќе ги реализирам. Значи, таа е стара идеја и ја туркам. И сметам дека македонската рок енциклопедија е еден чекор поблиско до остварување на таа идеја. Инаку, вистинското име Центар за истражување, архивирање и промовирање на македонската музика, или три во едно, како што велам. Значи, архивирано се она што е движен и недвижен, што би се рекло, имот, оставштина, култура, македонска култура, ставено на едно место, сочувано, релевантно, квалитетно, како што налагаат прописите, што би се рекло, значи да се заштити од уништување, а од друга страна и проучување, истражување и дигитализирање на тој материјал или ставање во функција на разгледување како музеј. Зашто да не? Не е тоа топла вода, значи американците одамна имаат такви музеи, одамна имаат свој рок-н-рол Hall of Fame, одамна рок-н-ролот е етаблирана, озваничена поп-култура, која што е признаена и од официални институции. Сад да не зборам до таму Нобелови награди на Боб Дилан и почесни докторати и т.н. Меѓутоа, ние имаме своја автентична рок-н-рол култура и воопшто урбана култура, која што сметам во оној домен за музиката, дека треба да се заштити и зачува и да се сочува од заборавот. Овој чекор со македонската рок енциклопедија е само мала ситница, мал фрагмент од сочувување на една историја, на едни убави времења. Помина периодот на Леунка, ја породи. Со години ја раѓаше, со години ја создаваше. Колку еве сума сумарум тебе тие, да не се навраќаме, тоа си го кажувал. Тоа са 20-10 различни периоди, различни фази, во суштина, не знам, веројатно, кога знам за себе, идејата стои. У најмала рака се сеќавам дека 20 години наназад таа идеја за енциклопедија стои. Последните може би 10 години почна да се развива, последните 5 години интензивно да се работи на неја. Меѓутоа, проблемот е на едно друго место. Непостоење на репер, непостоење на критериуми врз основа на кои можеш да создадеш едно дело кое што некој пред тебе не го создавал. И многу енергија и време се троши на тоа. Не сум и ден денес сигурен дека го најдов вистинскиот начин на кој што ја представам работата на сите тие бендови. Во смисла како енциклопедиски нешто се представува? Како енциклопедиски, како што внатре да се создаде? Сепак се работи за автентични моменти. Може би некому не му значат за светска енциклопедија детали кој кога каде свирел, меѓутоа сметал дека за македонската сцена, која не била толку обемна или богата, дека е многу битно да се забележат некои клучни концерти, да се забележат некои клучни изданија. Значи, не сме биле многу богати, меѓутоа сметал дека и она што го имале, што го создале, треба да биде забележено. Затоа си дадов право да влегувам во ситници, во детали, кој се свирел, значи некој кој ќе земе светска енциклопедија, не одат во детали
во оваа група, не знам, свирале 50 луѓе. Јас сакав да ги забележам сите 50 луѓе имиња и призимиња кои што поминале низ одредена група и во кои моменти. Па, тие моменти на реконструкција ми одземаа време. Бендовите не се сеќаваат, разбирливо. Така да, конструкцијата на... Си направив шолја. Си направив шолја, ке си ја имам. Леле, како мало дете се радувам. Еј, ти не знаеш колку ми е... Колку ми е топло. Ама, јас сум постар човек, јас сум го живеал ова време. Еве, ти помина, ова е 62 примерок од 500. Така, па, 500 ги отпечати. Еве, сакам ти кажам, не. Не, ова е 62 твој, значи... Аха, овие се оние што ги подаруваш. Па, првите 500, не, првите 500 ги нумерирав. Ги нумерирав и лично ги и посветив, и потпишав, одат со CD и со налепница. И, говори слободно. Е, секој си има своје бројче, а инаку се отпечатени 2000 примероци. 2000 примероци и со тенденција сето тоа до следното здрави издание за неколку 7, 8, 10 години да биде реиздадено, али до тој период да има да се продава и да се наоѓа. Се радувам како мало, ретко се радувам. На драги ми се овие книги, имам ретки прекрасни изданија. И се надевам ке буцка, ке доаѓаат со години и други луѓе. Кажи ми, помина период, сега ти слегна работа. Како ти изгледа? Како која ке отвориш? Окей ли ти е продуктот? Ја не сум ја отворил уште. Добро, те разбирам. Немам сила, еве жена ми и фамилијата ми се љути. Нивните примероци не се уште не се подпишени. Немам сила да ја отворам, да им посветам, нели? Со сето должно внимание и сета поддршка низ годините кои што ми ја даваа. Не успеам да изнајдам внатрешна сила да го напишам она вистинското, а да кореспондира со вистинската поддршка која што ми ја дадоа овие години. Како и да продажбата, кажем? Па, окей, ова е прво дело. Ја не сум искусен многу како продавач, а се свали работата да истовремено... Све праиш. Да, и правам и промоции, дистрибуција сам на енциклопедијата, do it yourself, од почеток до краја идам приказнава. Да се научам како сето тоа иде, а од друга страна не сакам некој да заработува на она што сум го сработил. Значи нема да бидам скромен, ама ќе кажам во суштина е понудата која што ја добивам од за дистрибуција е помалку од коректна. Така да решив сам да ја шетам Македонија, да ја нудам книгава, да ја продавам, па се како иде здравје. Али генерално сум задоволен. Генерално сум задоволен. Пошто ова не е белетристика, ова не е за 2-3 месеци да се продава. Не, ова и мојата тенденција веков... е ова и следните 5 години да има луѓето да си купат. Не. И мојата тенденција ова да има во секоја библиотека, значи имам и тука многу да зборувам, во секоја библиотека, во секоја школска установа, нека стои во библиотеките. Се уште не можам да пробивам бидејќи ја сам туркам приказнав. Еве една мала анекдота која што киде во прилог на тоа. Пред можеби 2 месеци ми дојде идеја, не знам, сосем случајно. Ајде да се обратам на сите библиотеки во Република Македонија. Најдов на универзитетска дека има имејлови контакти, а при тоа изреволтиран од ситуацијата дека за 9 месеци само една единствена библиотека и тоа мојата од мојот роден град од Кочани откупи 2 примерока и оние задолжителните универзитетска библиотека кои што ги давам примероци и никој не ме контактираше. И пишав на 53 установи постојат во Македонија кои се занимаваат со библиотекарство, со како библиотеки функционираат. 53 безмалку лични мејлови, значи не оние инфо па библиотека, него лични мејлови на директорите на институциите. После 2 месеци не добив ни еден одговор, за пред 2 дена да добијам еден единствен одговор, повратен одговор. Значи, со тоа што мејлот не е да ви продадам, него да разговараме, ми сакам да имам вашата, мојата енциклопедија да има во вашата институција, да се договориме. Дали ќе ми откупат, што би ми значило многу, или пак да им донирам. Не добив одговор. Значи, не ги интересира, приказнава. Се фаќам за глава. А далеко е од она што сакам, може би нескромно звучи, меѓутоа, стварно сакам да има ова енциклопедија во секоја школска библиотека. Па професорите по музичко од време на време, зборувајќи за некои работи кои што и не се веќе толку многу релевантни на часовите по музичко, да свртат една страница и да речат, еј, ајде да зборуваме за Леп и Сол, деца. Да ја учиме за собствената историја музичка. Од кај ќе извадиш материјал ако не од ова? Пошто нема каде друг. За 10 години ќе се збори така и за Анастасија. За 15 години за Мизар.
за 20 години ќе бидат уште некои X групи кои сега ни се нешто поп-минливо, а ќе станат дел од сериозната македонска историја, кои ќе станат класици. И тоа не можеш да го знаеш. Македонската култура генерално има со што да се горде во сите сегменти. Јас нема да ширам, меѓутоа ќе зборувам конкретно за музиката, значи филмот, театарот, книжевноста. Имаме своји локални херои, сериозни локални величини, кои што, за жал, многу малку се проучуваат. За музиката да не зборам, ти спомна само дел од нив, меѓутоа има многу сериозни величини. Скокам сега од моменти, сериозно бев повреден моментот кога пред неколку месеци сите медиуми објавија информации со сета почит, дека е починат Оливер Драгоевич. Истиот ден, во Германија живе и почина еден од столбовите на македонскиот рок и рол, Чивчи, Стефче Јанески Чивчи, значи фронтменот на Бис-Бес, човекот кој што нашите мајки и татковци треселе глави, паѓале во несвест кој ќе се појавил на сцена. Значи, сериозен бастион на македонската култура, никој, ама баш никој не го спомена тоа во медиумите, или многу малку. А од друга страна, премиерот упати порака со сочувство да фамилијата на Оливер Драгоевич, нашиот Чивчи, никој не го спомена. Многу сум љут на такви работи. Не си ги почитуваме нашите величини, дури никога ќе си отидат. Се осеќам како куче со подвитка. Да не се враќам на Ариан Дема, на сите тие големи музичари кои што ги снемува полека, а не ги забележуваме. Историјата, нивните светли моменти не сакаме да ги забележиме. Кажи ми, кога таму... Кога го правевме интервјуто, за жал и покрај моето тогаш големо влијание врз тогашната владеачка гарнитура, медиумски експонираност, не успеав никако да ти помогнам и просто ми беше несватливо дзидот кој беше направен едноставно, ни да се поразговара од Министерството за култура. Овде гледам дека сепак стои знакот за Министерство за култура. Шенкер, Бранко Гапо, графичко производство, бригада, МКЦ. Кажи ми, помогна ли некој во ова издание или ова све твое? Не, вака, не смеам да бидам лош према луѓето. Значи, имав огромни фрки со тогашната постава на Министерство за култура, ова која што ја помогна книгата. Проблемите почнаа со конкурсот, кога добив средства еднакви на книга поезија. Третмано, ако книга поезија добиваше по конкурсот 100-150 илјади денари, мене ми беа толку дадени за книга. Реагирав, го покачија малку, значи ми помогна Министерството за култура и сум благодарен, иако борбата која што и тогаш и се уште и понатаму ќе трае со Министерството за култура не е поднос на мојата стално водам борба со нив, не е подносна подршка на она што јас го работам, подршка генерална е потребна на македонската култура, ама сериозна, не парцијална, не субвенционирана, сериозна подршка на македонската култура, инфраструктурална, системска подршка. А останатите кои што ги спомена, јас морам и стално го повторувам, значи на Зоки од Шенкер сум му благодарен, симболично ме поддржа, меѓутоа затоа што веруваше од оваа приказка цел. Се знаеме долги години веруваше, а на Бранко Гапо тоа е печатницата, особено благодарам, без него оваа книга немаше да се појави. Тој едноставно ми рече, друже, печатија, кога ќе имаш пари, тогаш ќе ми платиш. Браво. Тоа беше нешто што ми го кажа и што ми даде одврзени раце, книгата ја отплакав, дури у октомври ја отплатив. Така да... Колку чинеше? Чинеше многу, десетина илјади евра. Значи, печатењето... Министерството, значи, дизајнот... ни половина не е успеа. Не, далеко да од половина. Ја кажувам сумата, конкретната сумата која што низ годините ме чинеше мене патувањата низ Македонија, разговорите со луѓе, снимањето, тоа не се рачуна. Тоа не може ни, значи, да се пресме. Конкретно дизајнот, лекторирањето, печатењето, значи бригада дизајн ми помогна околу дизајнот, благодарам. Тоа што ти се ова го правеше степ бај степ, име по име. Ја паметам колку пати мене ме контактираше по телефон, по мејл, инсистираше, викам што напиња човеков, ама секоја ти чест. Си знаел како треба ова да се направи детали. Ама кажи ми на кој датум влеговте у подрум кај тебе да снимате кога ја работам. Ма ја прашував луѓе, ги прашував, ми се смеја, кога се женеше, кога се роди првото дете.
кога отиде војска за да направам реконструкција, сакав да бидат точни деталите, моментите да бидат точни. Значи, она која те прашував кога влегуваш, затоа што знаев кога си одат софре од бендот, па кој влегува, па дали е со ниснимено, без ниснимено, овој материјал. А јас сум заборавил тоа. Правев реконструкции, можни варианти за да дојдам до вистината. И на сите им се извинувам и секогаш ќе се извинувам за тоа малтретирање, меѓутоа знаев што сакам. Те молам, само да не се извинуваш за тоа. Ти ако си им бил досаден, тоа е нивни проблем. Те молам, немој у моја емисија да им се извинуваш, најди друга емисија. Добро. А тоа ние треба да најдеме извинување, зошто не сме се стрчале сами? Зошто јас сум дозволувал 5 пати да ми се јавеш на место да ти кажам, тоше? Еден ден, ако ти дојде енциклопедијата, еве ти податоци, зошто ја да не седнам да запишам шо паметам? Зошто мене треба тош, абе се работи за наша култура? Не. Апатијата кај нас е неоправдана не за вакви работи. Тошо, дај, молим те, библиографски, зошто од чеја стрета и од кога датира? Ако гледам на Омотов, прекрасниот дизајн со волум ноб, стои од 1963 до 2018. Морам и тој момент да го спомнам. Игор Тошевски е дизајнер на енциклопедијата. Гениален. На корицата, внатре е бригада дизајн и Бојан Ивановиќ. На ова, мојата идеја, сите моји наредни книги, а планирам 10-15, кои што ќе занимаваат со историјата на македонскиот рок-н-рол да напишам. 10-15? Да, ќе зборувам и за тоа. Сакам секоја да има македонски уметник да биде дизајнер на една од нив. Значи, наследната, која што малку подоцна ќе зборуваме, го поканив Синича Светковски да биде дизајнер, а ова е на Игор Тошевски. Јас сум фан, извини, морам да свртам позади ова свртија. Ќе ти е јасно што е ова. 103-ка, првиот символ, првиот фан на овој Урбан Фест. И му реков само на Игор една сугестија. Те молам, вклопи го некаде ова. Сакаш да ти кажам, значи, у два збора присуствував кога го праве. Бевме ја, Путица и Игор Тошевски. На компјутер, тогаш првите фотошопови. И се сеќам Тошо и Игор и Путица тогаш збореа како да се извади пушката. И ово ја вадеше пушката како ќе изгледа со гитара. И кога ја ставивме, сите занемевме. Е, се ежам, сега ми текна на овој момент. Само да се сетам, знаеш каде? Кај Башким и кај брат му на Бајо, доле у кинотека на Македонија, Вардар филм, салата за проекции, мислам дека таму се изцртуваше. Пошто таму знаевме да се путаме, да се собираме. За мене е тоа Ремек дело постер и му реков Игар, ако имаш постерот? Како не? Го имаш постерот? Абсолютно. Да го изрепродуцираме абсолютно, додека е време. Тоа се артефакти, кои што мора да Urban бидат Fest, во музеи. Тоа се ствари за во музеи. Тогаш не го гледавме така, ама времето... Ја ги чувам сите тие работи, тие еден ден ке завршат у рамени у музеи. От кај почнува македонската рок музика? Јас сум напишал овде од 63-та, по моји сознанија, по податоци до кои што дојдов, и не е многу далеку, или е 63-та, или е 62-та. Се уште барам, според информациите, значи, до кои дојдов е 63-та и тоа некаде после земјотресот, најрано е можно првите никулци да се крајот на 62-та. Значи, можно, меѓутоа неам официални податоци. Што по тебе датира како прва македонска рок творба? Песна или бенд или... Бенд се, бисери, дефинитивно. Бисери. Бисери. Така. И веднаш... Тука со нив, паралелно со нив, се безимени. Значи, таа е таа... Бисери и безимени. Баш да ги отворам овдека. Најде ли живи сведоци од тоа време, од тие бендови? Да, апсолутно, разговарав со нив. Кажи ми малку ако има ама нешто. Ама сеќавањата, види, сеќавањата се различни кај секој од нив са. Апропо она што барам од нив да се сетат на ден точен кога било, значи, нивни се приближни еден вика пред земјотресот, друг вика после земјотресот. Значи, тука некаде е тој период, 63-та, евентуално крајот на 62-та. Меѓутоа, ете, првите на она што се сеќаваат секој... Ова е Леткумот? Бек оркестр? Да, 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 Леткум, Трте... Леткум, Трте... Джафер и са, не знам, четвртиот. Да, да, ле, мајко. Барам безимени, Бернис, без... Тоа е веќе сега, значи, моментот
како да ги подредам, значи мораш да вратиш прво е кирилично, азбучно, па потоа латинично, така. Значи. Добро. Внимав и на тоа. Значи може некој ќе се зачуди, меѓутоа мене ми беше важно. Рече безимени првиот и бисери, бисери. Бисери. А тоа се уште латиничните бендови со латинично. Значи да барам кирилично, бисери. Еве, го помина. Добро. Не, морам да го најдам. Безимени. Безимени. А бисери. А БВГДГЕЖ и ете ги бисери. Човече. А еве ги ви овој препознаваш? Берза. Тони Берза, останавме во контакт во Австрија и се уште свири и он биоритам бис-бис. Бисери. Во првата половина од 63-та, некаде пред земјотресот започнува да се оформува јадрото на еден од двата пионерски бит состави во Македонија, групата Бисери. Првата постоја која нема никогаш да настапи пред публика ја сочинувале Диме Ѓурев бас гитара, Стефче Јаневски чифи на ритам гитара, Боро Мицевски мац на гитара, Луле за тапаните. Има нешто снимка на YouTube? Нема ништо, никаква снимка. Нема. Снимиле нешто за продукција ова она? Ова е само податок дека они функционирале. Да, да, и многу битни, се сеќаваат луѓе на нивни настапи, меѓутоа звучни записи нема. Дури безимени прават и без се тие. Пионерите, пацифисти од 60-ти години, кон крајот на 60-ти прават некои записи. Многу интересно, значи, исто кон крајот на 60-ти, сега почитуваниот Слави Димитров ми даде автор, значи, една информација, која што ќе се употреби понатаму, дека пронашол сочувани снимки од гитаријадата во Гевгелија 20 јануари 68-ма. Радиоскоп ја снимало и он ги нашол на некоја лента, Глечери Кумановски, Воденички камења, снимки сочувани. Ги имаш ти сите овие? Да, да, ги имам ја како бендо и меѓутоа ми кажа и ми прати 6 листа искуцани на машина, водителот кој што бил на манифестацијата, како ги најавува бендовите и искуцани на листови архивски материјал за мене неверојатен. Сега ќе настапат Воденички камеја, ќе исполнат овие три песни и што е многу битно за мојата теза дека авторски рок и рол се свирело Stonesi, и во 60-ти. Воденички камења, сега ми текнуе, да. Интелигентни биле. Па тоа се Rolling Stones и македонската Воденички камења, камења кои се тркала. Браво, браво. Сега ми текнува во зборење. Повели. Тоа се сериозни артефакти кои ми потврдуваат, бидејќи општо до сега се мислеа дека авторското доаѓа некаде 70-те со Лепи Сол, не и 60-тите, и то втората половина на 60-тите. На тие неколку гитаријади кои што се случуваат во Македонија, било задолжително по една авторска песна да се настапи. Аха, значи, так. Тоа многу често били и препеви и такви работи, меѓутоа се труделе да бидат авторски. Иако не е звучно забележено, меѓутоа се труделе да го прават тоа авторски, што ми е многу драго. Полека ќе се откриваат уште многу работи. Ја далеко од ова да е совршено. Значи, мислам дека со оваа книга испровоцирав многу луѓе, патувајќи низ Македонија и правејќи промоции, ми доаѓаат, ми преоѓаат, ми даваат некои такви интересни информации, податоци, фотографии кои што ќе ми значат многу понатаму во истражувањето. Кога ова разговараше со Славе Димитров за овие? Со Славе стално разговарам и го почитувам. Се уште е вработен он или во пензија? Не, он си у пензија, ама поминува од време на време ке мене во МКЦ. И ќе ми нафарли некоја таква информација која што ќе ми спровоцира да го седнам и да разговараме. Да, да, не, мислев, дали имаме некаква комуникација се уште со продукцијата на македонската радиотелевизија? Немам, јас немам. Знаеш што ми беше? Ја поставив едно прашање, сега мимо нашиот разговор, брзо ќе се вратиме на твоево. Знаеш што ми беше тоа што? Дали музиката од продукцијата е дигитализирана? Не. Тоа се метални ленти... Не е дигитализирано. Не е дигитализирано. Започната е таа дигитализација и никогаш не е завршена. Значи, ми излажа мене, ми излажа, ми рекоа дека све е дигитализирано, префрлено е на компјутери. Значи, не. Тоа ќе се уништи. За 10-20 години тие ленти ќе бидат неупотребливи. Ако не се веќе уништени, ако не се веќе уништени, па затоа може би... Ја не успеав. Не значи дека... ги направив сите и искористив сите своји ресурси да напнам и да влезам таму. Меѓутоа, во процесот на изработка на енциклопедијата и не ми требаше физички такви материјали, значи снимки да преслушувам, а успеав да влезам со благодарност на Јошко Бошковски, кој што е уредник некој во македонското радио, ми дозволи да влезам во компјутерот, кај што се заведени
снимките направени во македонската во тогашното радио Скопје. Снимките, значи заведени на компјутер, порано беа на ливчиња, ако ти текнува во тетратки, запишани и во еден период ги завеле во компјутер. Страшно хаотично да се снајдеш, меѓутоа неколку денови, недели седев таму и успеав да најдам информации кога психо, затоа знаев кога психо снимиле, иако и тоа не е веродостојно, ама со пар денови растојание можам точно тоа да ја знам. Не паметам е, па, кога тука си... има такви информации, меѓутоа некогаш го заведувале денот кога ќе влезеш да снимаш, некогаш го заведувале денот кога продуцентот ќе ги заврши, односно со миксањата ќе бидат завршени. Разбираш, разбирам. Денес снимате, па после две недели ќе му текне на продуцентот да го смикса тој материјал. Така да, има варијабили, меѓутоа, генерално, добар извор на информации ми дојде тука, да знам кои песни кога се снимени во радиоскопија. Али, тоа не значиш истовремено дека ако е заведено во тој компјутер, дека тие снимки и постојат. Тоа не содействува едно со друго. Значи, таму во фонотека не успеав да влезам за да почнам една снимка по снимка, тоа е малку посериозен процес кој што се надевам дека еден ден тоа е една широка работа, инаку ти би бил идеален за таква работа, али барем у сегментот на македонската музика рок. Види, во секој случај македонската телевизија мора, ТВ емисиите, филмовите и музиката мора се дигитализира, иначе ќе пропадне сето тоа. Тоа е страшно. Не се, да не те навлекувам на тоа е тема, води. Е, сега ќе се вратам на почетокот на муабетот. Значи, за рок н рол може да зборуваме милиони емисии на различни теми. Значи, тоа е тема, една сериозна емисија, дебата, било како, изискува. И јас се надевам дека и оваа емисија ќе биде притисок ако некој гледа позитивен. Од одговорните, позитивен притисок, да се отвори таа продукција на македонската радиотелевизија или таа фонотека, барем за истражување. Значи, барем дозволете на луѓето како мене, а не има повеќе ентузијасти, волонтери, било како, да направиме некој ред. Штета е тие материјали, едно што македонска телевизија не ги објавува, штета е да се упропастува. Значи, дајте младите да се едуцираат да ги гледаат тие материјали. Не само тоа, се работи, ги паметиш лентите што ги имавме уште у 103. Значи, дознав дека првите ленти што македонското радио и македонската продукција ги имале, биле метални. Да. Специјални грамомагнетофони кои уште ние кога бевме 80-ти, 90-ти таму, биле веќе складирани и тргнати. Во меѓувреме имаше и неколку поплави, нешто било оштетено. Значи, тие ленти на тие специјални грамофони, кои, магнетофони, кои ги нема веќе во свет, мора да се извадат и да се веќе дигитализират. Пази, овој муабет од пред 20 години. Зборам за автентични гласови на пејачи македонски, значи збориме. Они први почнале со етно, со фолк. Значи, тоа е се богатство. Културно богатство. И мене ми пречи, повторно, значи, одев на една едни сесии на дебати кога Роберт беше министер за култура. По мене започна една супер иницијатива со тие дебати, разговори, создавање на тој нов закон. Не се, приказната е друга, се откажа сето тоа, може би не требаше. Меѓутоа, многу ми сметаше и се уште во дискусиите, јавните дискусии, кога се зборува за културно богатство на Република Македонија, се зборува за она што е официјално културно официализирано. Значи, музеите, така е. Недвижнината, така сето е. Тоа. Ова што е, така е во право. Уметноста, значи, музиката, театарот, не постојат институции кои што се грижат за тоа поблиско културно богатство, кое што е урбано и кое што може да ни даде малку поинаков белек и поинакво светло во очите на туристите и во очите на светот. Не сме село без кучиња, имаме своја автентична култура која што е градена низ годините, меѓутоа сплет на околности, како и да е, без да обвинувам некој, не е сочувано квалитетно. Пропаѓа, се уништува. Еве, благодарејќи на тебе, малце да извиш. Извини, само, да? И тогаш инсистирав и се уште инсистирам. Мора да биде прифатено. Значи, многу работи ми сметаат, не ќем да нападнам никој лично. Меѓутоа, постои кинотека која што се грижи за тоа аудиовизуелно, предсевизуелно богатство, значи ги заштитува супер е тоа работа. Постои институт за фолклор, постои за ова, не постои за урбана музика. За рок и рол, било како, крсти го. Значи, музиката не ја третираме како култура, пази, тоа го оставаме. Ако ништо друго, спомни им го Славе Димитров и чија си, тоа е легендарна. Па како ја заштитивте?
нели? Не само Славе, Славе со почит милион такви. Зборам како најгласен пример, абсолютно. А милион такви е, не е тоа едно да имаме ние. Апсолутно. И што е најстрашно, значи исто поминав, ќе се заблагодарам на Елени од универзитетска библиотека, ми остави простор, истражував, ги поминав сите тие списанија, без малку една година поминав таму во депоа, ми даваше. Значи, универзитетска... Што најде? Најдов списание екран? И вадев, значи исто нема услови, што па имаше екран Нова Македонија, Вече, студентски збор, све има Млад Борец. Браво. А немаат баш све, тука е проблемот, што и тоа што и тоа не е. Да не грешам душа, имаат све, по еден пример кој што се чува за атомска бомба ако падне, тоа не го даваат за користење. Она што е за користење некој некаде извади лифче, скинал, фали цел комплет, нема врска. Се снаоѓав како што знам и умеам, тетратката до мене и на пенкало со пенкало запишував сите тие податоци што ме интересираат. Не се. А библиотеката универзитетска, на пример незината музичка архива имат многу работи од Југославија, плочи, касети што е тогаш и се издавало. Кој ќе земеш да прегледаш македонската дискографија, немаат скоро ништо. Не е зачувано. Не е ни стигнато таму. Значи периодот кој што задолжителни примероци добивале од Југославија до 92 година македонската продукција и не е многу голема. Збориме касети, сингл плочи. Тогаш е плочи, LP и сингл плочи до тој период. Таму има. А мала не е продукцијата и нема и ни тие сите. Значи, сакам да кажам, и тоа малце што го има, они го имаат таму. Не све. Не се. Не се. Ама има. А другото каде? Продукцијата на МРТВ? Кај мене дома. Е дома кај тебе. Значи, они не зачуваа плочи и тоа што издало МРТВ што издаваш. Може би МРТВ, ама пак е тоа мал сегмент. Мал сегмент, значи фонотеката нивна е уништена од користење. 90-те години независната продукција зема широк замав во Македонија. Така е. И тоа са огромен број на корпус на изданија кои што не се никаде похранет. Ги нема. И затоа е потребен еден музеј. Ја ги имам, меѓутоа приказнава не завршуваат тие да стојат кај мене. Тие треба народот да ги види, да ги слуша, да се дигитализираат, да се средат, да се сочуваат. Универзитетска ги нема, тоа ми е болката. Имаме еден период после самостојањето, десетина години, она, закони важат, не важат, задолжителни примерници, никој не носи. Од која почнале да важат од пред десетина години, пак никој не носи задолжителни примерници, однос на аудио. За книги мораш да однесеш аудио, толерираат, не толерираат, носат, не носат. Тук и таму по некоје CD има, меѓутоа, јас не признавам тук и таму по едно CD. Или имаш цела архива на македонска музика, или немаш. Не може половично тоа да биде. Не може институција да се занимава со собирање на македонската музика, а да има нешто од сето тоа. Така. Мораш све. Тоа што, ај, да илустрираме малку. Иако не ме интересира фолклорот, и фолклорот мора да го има. Име стотици, јадници изданија македонски прекрасен фолклор, ги нема тие изданија. Еве, за постара или помлада генерација, ме подсети мене, барем за ликовите, ама... Морам да кажам дека амнезијата си зема замав со годините. Ме подсети на нешто, кажи ми, кај ти текна на дизайн и лота песна? Има време сега да ти објаснам или после песната? Не знам како сакаш. Да ја пуштиме песната или да објасниме? Еве, ти ја пуштиш, затоа што ќе најавам еден друг проект со песна. Ајде, ја пуштаме чисто за илустрација, а потоа ќе чуете и приказната околу неја. Сегу да ми гледам крепа сентенет.
Ајде. Океј. Тошо, кажи ми првин за песнава и да го поздравиме Златан. Не сум го видел 100 години. Златан, и Златан, и Бутот, и Бутот, така Васко, е. И пејачот пред некој ден баш му честитав. Сеја ти ја купи роден ден, живее во Германија. Една страшна екипа, 82-а, дизајн кој што малку луѓе знаат за неа. Исправи се малце у кадар да си ми личен. Малку луѓе знаат за неа, а за краток период доживува молскавичен успех. Свири на Јурм, еден од финалистите на Јурм во годината кога што Дориан Грей се тука, тој New Wave се појавува. Весел New Wave, ајде, она загребачка весела школа. И дизајн се супер, меѓутоа завршува таа приказка, за жал, многу кратко. Трае, секој подоцна оди по своји патишта, формираат нови бендови. Сејат ја купи оди во Конкорд, овие го прават Хаос и Лаос, Бутот оди во Бадминтонс. Леле, човече! Леле, човече, браво! Ми е многу драга таа приказка. Сега зашто реков ајде да го погледнеме па да спомнам еден од проектите кои што сега видиме, ги работам. Си имам за мобилниот сега нова опаковка, шубаво. И уште и на колата се шегувам оваа приказна, да не ја шириме затоа што има уште многу. Многумина вака. Ајде да те прашам првин уште малце за енциклопедијава. Енциклопедијава ти сам кажа не е комплетна. Зошто не успеа да биде комплетна? Еве зошто на пример Торги нема во нив. Ќе се обидам да бидам краток, пошто е голема приказна, тука се обидов во уводот све да објаснам. Мислам и уводот кој ми го видела, морам да кажам и рецензентите Љупчо Јолевски и Отец Методи кој што ги почитувам па ги замолив и јас три пати поголем увод од нив, сакав да објаснам све то зошто се наоѓа тука и што е она што недостасува и зошто недостасува. Значи, Тор и ред од други бендови не се овде затоа што морав да направам еден пресек на крајот кога сватив дека имам материјал за уште три вакви енциклопедии. Значи, со оглед на тоа дека одам во детали, ме интересираат детали, значи можам да пишувам до бескрај, а и македонската сцена не била толку сиромаш. Не се. А Тор конкретно се по мене еден од битните, многу битните македонски бендови. Сериозно битни, кои што не оставили некој музички трак голем, меѓутоа сеќавањата за луѓето, за нивното жолто комбе кое што шета низ Скопје, за таа хипи генерација, тој хард-рок звук кој што го практикувале, се фасцинантни. Мислам, секој втор музичар од 80-тите е фасциниран од она што го видел како Тор се појавуваат на сцена, колку тоа мокино звучело. Меѓутоа, изворната приказна сакав да добијам од некој член на бендот кој што бил од почеток до крај. Во Тор поминале повеќе луѓе, некои за жал не се повеќе меѓу живите, меѓутоа константата е Ацо Црногорецот. Ато живее во Детроит, во Канада, има сериозен бизнес и од време на време доаѓа тука. Едноставно не успеавме да се видиме. Не сакав произволно да пишувам, браво. Сакав и решив здравје, ќе има секако втор том и ќе влезе таа приказна. Втор том или второ издание? Не, второ издание ќе си има ова здравје, ќе биде ревидирано некои податоци што во меѓувреме ги осознав малку поинакви дополнето за можеби 7-8-10 години. Втор том ќе има за мојот план е до крајот на следната година да има втор том со нови 333 македонски бендови, односно овде не влегува оние кои што имаат во своето име името на изведувач, односно соло проект. Значи, Владко Стефановски го нема овде. Ги има Лепи Сол, го нема Бодан Арсовски, го нема Кокан Димушевски, нивните соло проекти. И да не набројувам. Ред други музичари кои што имаат Кирил Джајковски го немам. Меѓутоа ги имам Бастион. Овде се трудев да бидат бендовите опфатени. Те сваќам. Не знам дали... Те разбирам. Се обидувам на кратко да бидам јасен. Не. Ако биде и обширен, втората, имам многу што да зборам, затоа ќе се обидам кратко. Значи, втората ќе биде тежината на тие соло изведувачи кои што имаат сериозни авторски кариери и на оние бендови кои што се битни, а останаа неспоменати. Третиот том, пак, кој што ќе дојде за неколку години, е луѓе кои што не биле музичари, тежината ќе биде на луѓе кои што не се музичари, меѓутоа без нивно присуство на сцената, сцената не би функционирала и не би била квалитетна како што е. При тоа мислам на продуценти, тонски сниматели, организатори на концерти, издавачки куќи, сите оние моменти кои што ја правеле сцената. Значи, по мене и тие луѓе заслужуваат еднаков третман, еднаков пристап и еднако парче дел во историјата како што заслужуваат и самите музичари. Значи, тоа е во однос на трите, меѓутоа
ќе скокнам она што сега го работам и кој што ќе има своја промоција во мај, е исто ваква габаритна книга, околу 500 страници, и се осврнувам на сите македонски винили од 63-та до 2018. Вау! Објасни ми малце подетално за ово. Значи, би била ваква некоја димензија и книга, и тоа е некој мој одговор, како што ова книга е Македонската рок енциклопедија, е моја оддавање омаш почит кон сите луѓе кои што го создавале рок-н-ролот во Македонија, длабок наклон кон нивниот, кон нивното влијание и нивниот труд. Ова ќе биде одговор на сите оние скептици кои што тврдат дека македонскиот рок-н-рол е сиромашен и безмалку на двете раци може да се набројат сите македонски изданија. Јас ќе им покажам книга од 500 страници на кој што ќе бидат околу 300 македонски винили, само винили, или компилации на кои што се наоѓаат македонски бендови, издадени секаде по светот и се однесуваат периодот од 63-та до 2018-19-та и при тоа ќе ги нема, како се викаат, фестивалските изданија, ќе ги нема шансоните и шлагерите. Тоа го оставам за некое друго издание или за некои други луѓе, пошто не е, тоа е мој фах. Меѓутоа, се она што допира до рок музиката, се она што допира до електронската музика, и ако си ја следиш колку малку самите електронски артисти знаат за нивната сцена, ако те прашам сега, ќе ми наброиш 3 до 5 изданија електронски, винилни? Тешко. А има 80-ина. Вау, на македонски човеч. Автори. Вау. Ја имам неколку дома. Ама на прва топка, еве, вака, јас секој спрашувам на прва топка, не, и сами ги прашувам артистите. Ајде, наброј ми. Ти да те разбирам. Тоша, чекај. Тоа ќе биде текст или ќе бидат и самите плочи? Самите плочи. И плочите ќе ги имаш. 500 страници, фул колор, сите скенирани, предна, задна страна, лейбел еден, лейбел друг. Чекај, грамофон да земам ја за такво нешто, ќе има и плоча со него? Не. Сега ќе ти кажам. Само ќе биде фотографирано. Фотографи и сите техникали кои што се наоѓаат на плочата, значи информации. Така. Информации кои што не сте ги знаеле за секое издание. Добро. Кои што не се споменати на плочата. Анекдоти, песни кои што се наоѓаат на плочата и се наоѓаат и на други изданија. Може би не сте знаеле, зборам во множина за фановите, не знаеле дека одредена песна ја свири некој друг, иако на плочата не е тоа забележено, во студио влегол некој друг и го отснимил. Такви... Мадригали, човече, кај е отворив? Битолчаните. Вау, битолчаните, мадригали. Вау, и ова се сеќам, дете бев, некој нивни настап на... Здраво млади. Не здраво млади, да, во Охрид. Во Охрид на ракометното игралиште. Чекај, мислам, страшне, знаеш како, мирчна у центар на мозок и сега, знаеш, се случува експлозија на сеќавања и конфузно е. Дали... Тоа што ќе го објавиш ти како материјали, ајде да ја заднава слика вака, поуживање ми е, заради Јане Сандански со гитара, нели како ќе ја тераме револуцијата беше со... И зато и тебе многу ти се бендеса. Ова е многу, многу симболично. И сам, оваа држава ја создавали, културниот идентитет на оваа држава ја создавали и уметниците, и особено музичарите со гитара во рака, не само со оружје и со како фала политичари. Фала ти, Тошо! Фала ти, Дошо! Така да ја го ценам и почитувам сето тоа и ми е многу драго дека сум... Ајде да те разберам. Значи, кој ќе се издаде тоа, плочите ќе бидат фотографирани и скенирани. Значи, квалитетен, зборам за колор издание, фул колор издание книгата. Така, и убаво ќе се гледа. Да, апсолутно. Ама, гледа сега, Ликсур ќе те фати да го чуеш тоа. Дали ќе има некакво MP3 или нешто? Не. Например, знаеш како ја што би ти сугерирал? Значи, да има страна, ти што си купил, си имаш свој број, се регистрираш, бидејќи ти текнуе сега нови винили како ги купуваме. Еве, ми се излижа Pink Floyd, The Dark Side of the Moon, си ја купив на винил и ми стигна, за да не си ја трошиш, еве ти MP3. Па со шифрата си данлодирам MP3 и... Ама, ме ръчна на еден момент нова емисија. Ја не сум фан на дигиталното. Добро. Значи, ако имам средства, тогаш треба да објавам 200 плочи да ги риздадам тие и да можеш да ги чуеш. Не прифаќам дигитално слушање. Добро. Не сум фан, не дека не прифаќам таа работа. Јас сум по old school и посакам да си ставам плоча и сето тоа. Ама те разбирам, ама не можеме све да имаме. Да. Сакаш да го слушаш? Не може, ама еве ќе испровоцира луѓе кои
ќе видат дека безмалку 200 самостојни изданија се тоа, значи самостојни изданија и да речеме стотина компилации на кои се наоѓаат македонски бендови и причина за да истражуваат луѓето што сакаат македонска музика да дојдат до нив, макар и како MP3-ки, макар и како дигитални аудио формати, било како. И може би некого ќе испровоцира во македонската радиотелевизија, па дел од тие работи да ги објави, ери објави. Ако веќе ме спомна за ова, значи малку пред малку почнам да зборувам. Паралелно со оваа книга која што ќе биде промовирана во мај, значи македонска дискографија винили 63-та 2019-та, повторно прв том, затоа што ќе има и втор, и од таа не стига во 500 страници да се стави. Работам на 4 пуштени са во печатење 4 LP-а. 3 компилации пуштам и едно, не, 2 компилации и 2 самостојни, 5 LP-а, 3 компилации и 2 самостојни изданија. Едвајте се. Повтори, значи, и, без детали. Издаваш компилации на винил. Да. Македонска рок музика. Да, да. Те ги дадоа песните, копирај све, така? Па, генерално да. Са, добро. Како и тоа да го истретираме. Добро. Значи, контактирав, не се сите, една, на една и ти ке бидеш. Значи, тоа е една серија која што сакам да ја покренам, апропо муабетот со македонската телевизија, тие материјали, многу материјали, не само од македонска телевизија, стојат необјавени. Каде ке печатиш? Кој печати? Во Австрија ја работам, да. Човече, ова е многу амбициозно, че да го правиш. Едната е, например, ќе биде Macedonia New Wave 81-85, меѓу кои ќе бидат и Дизайн, Психо, весели бендови, Меморија, Бонтон, бендови кои што оставиле трак сериозен на македонската музика, а многу малку луѓе чуле за нив. Тоа се мали тиражи, повеќе архивски документи. Ке ме тераш да купувам на стари години електронски бубњеви, ке се задолжам... А жена ми вика одамна, абе, дај купи електронски бубњеви добро и за вежбање. Втората е една многу ангажирана компилација, колку гласно треба да чујам за да ме, да викнам за да ме чуеш. Значи, бендови со сериозна порака во себе, кои што реагираат на се ова што изминативе децении ни случува во државата, сериозен порив да го искажат својот став. Значи, ангажирани, со политички ангажирани. Ангажирани бендови, браво. 12, браво. Влегуваат на таа компилација. Одлично. Третата... ајде, другите да не ги споменам. Све тоа на винил ке го издаваш. Винили. Значи, почувам една серија, имам веќе во глава 15 на винили. Таа првата со македонска рок музика, тоа ќе бидат актуелни, нови бендови сега? Таа, ангажирани или... са актуелни, а ова са New Wave-от е со стари. Значи, сакам една так серија, после здраве ќе дојде на дарк компилација со сериозната дарк сцена која ја имаш, што не имале. Ја имаш снимката од Психо да можеш да ја ставиш? Да, да. Добро, браво. Да, да. Ја немам ништо. Со дозвола и од Вера, еве и од тебе, Вера. Вера не може ти даје дозвола, пошто нигде не е подпишена. Знам, ја ќе ти знам, дам дозвола. Знам. Што сакаш прави, вака ти ја дам и ремикс и така натаму. Браво, Тошо. Браво. Значи, тука со сите нормално искомуницира флуге и сакам да искомуницирам. Пред се, дали сакаат да се појават на една таква компилација и сите со задоволство, значи Златан, Дизайн, тука ќе бидат Конкорд, Меморија, Бонтон. Добро, стварно ли никој не трзнува пивара, некоја винара, некоја, не знам, продукција ли, не знам, некој си производство, некој маркет, нешто, не трзнуваат? Сега, за сега не. Ја се надевам дека ќе влезат, значи, ова се што ти го кажувам се дел од тој големиот, на почеток го кажа, проект. Ова се треба да видат сегменти. Од тој центар. Мораме да направиме една кратка пауза. Што да пуштам, кажи ми, сакаш модерно, сакаш старо? Ајде ќе ги најавиме, Бернис, значи, пропаганда. Па еве, ја би сакал Бернис како најава за нивниот концерт, два концерти на 22 и 23 февруари во МКЦ, како еден од ретките македонски бендови кои што се осмелува да направи два концерти во денсинг салата на МКЦ ден за ден. Тоа последен пат го направили Лепи Соло 87 со 4 концерти ден за ден. И еве. А санаториум? Не, сите по еден концерт. Пред две години Бернис направи исто така два концерти и повторно сега ја прават истата ситуација. А верувам,
Еве, ќе испровоцирам. Баже, вика дека санаториум три концерта не, ден не, за ден направи. Не, баже, не, добро. Не бил. Окей, дај ми ја у кадар енциклопедијава, следново да го кажам, бидејќи во меѓувреме примам и приватни пораки. Разговорот по паузата ке продолжи, сакам све што можам да исцедам од Тошо, затоа што ова вреди. Тоа тешко ќе ти успее, ама... Има многу види, што да збор. Види, ти имаш многу што да збориш. Ја плата земам за цедење. Мене за ова ме бива, супер, за друго не. Супер, се погодиме. Да, ја е рок енциклопедијава. Многу мина ми пишуваат каде можат да ја купат. Значи, ја има во Југотон. Ја има по книжарници. Кај мене во апотека, низ Македонија ја има во сите книжари. Ако сакате пациентов мој, ја така ги викам колегите мој од 103-ка, има своја стална поставка во МКЦ. Продава плочи, продава меморабилија и неговата книга, а и можете да поразговарате со тоа што... Значи, како да ви кажам, оне како море, како поток, никогаш не губи енергија да разговара за македонска рок музика. Ке ви даде, ке ви посочи, ке купите од кај него. Ете, тоа ви е сега за сега мој совет. Кратка пауза, веднаш потоа продолжуваме, одиме со Бернис Пропаганда. Ки, мој бивши колега од канал 103, но затоа пријател за веки веков, човек кој животот го посвети на македонската рок музика. Правеше емисии за рок музика и ден денеска се занимава со рок музика, продава плочи, има своја продавница стално поставена во МКЦ. Можете таму да отидете. Што освен македонската и издаваш нам првата и единствена македонска рок енциклопедија? Зошто е ова битно? Луѓе мои, македонска рок енциклопедија. Ние не успеавме енциклопедија за Македонија да издадем. Ова е единствено нешто досега што го носи како енциклопедија префикс македонско. Тоа е наша култура, наша цивилизација, наше живеење. Вие старци што ми дремете тука пред телевизор, паметете и сетете се на млади, на игранки кога сте иделе, па некој од овие бендови ви засвирал. И треба нешто да ви значи. Колку ве има вас што сте свирале. Уште повеќе што сте играле, што сте танцувале. И тоа не е нешто што треба да се заборави и занемари. Вие што можете, купете си примерок. Са паре? 2700 во продажба. Значи може да се купи во Југотон, кај тебе во МКЦ. И низ Македонија има се труде во секој град, значи тоа така? Морам да го напоменам, не успеав секаде. Каде другите градови, да речеме Битола, Прилеп? Битола, Прилеп, ке мене Кочани, Штип, Кичево, Тетово, Гостивар, Велес, да не заборавам некој. Каде? Каде? Во книжари. А во луѓе, книжари? Па наоѓам луѓе кои што имаат простор книжари во најголем дел и прифаќаат да продаваат. За жал, таа do it yourself дистрибуција, се трудам да ја расширам мрежава и се трудам да одам да ја промовирам енциклопедијата секаде кај што ќе ме повикаат. За овие 9 месеци направив 15 промоции низ Македонија по градови. Барем продаде ли примероци? Нешто си, ама не е тоа поентата. Поентата ми е зашто барам и се уште барам. Значи, сакам и во Радовиш и во... Во библиотеките... Не успеав да влезам. Национални да има во секој град, во секоја библиотека да има по еден пример, по еден да стои. И тоа е многу паметно. И мене ми е, битно во секој град во една книжара да стои децава, оние пубертетли да видат и верувам ќе биде инфлуенца, ќе ги зарази малку на кон рок-н-рол. Да стои, нека стои со години, макар битно е да стои, да ја има, да ја гледаат. И затоа повторно ќе кажам, стојам на располагање и во градовите во кои што не сум бил и не сум ја промовирал и не сме разговарали, не сме воспоставил контакт со луѓе кои што сакаат да разговараме за македонската рок музика, кои ме повика патувам. Палам кола, одам било каде низ Македонија, а исто ќе нафрлам уште еден проект кој што се надевам дека ќе го стартувам септември. Ме фати некој инато нака. Покрај овие плочи ви издавава. Ма, имам уште десетина. Не ти спомнав, значи, покрај оваа книга што ја најавив за промоција во мај, паралелно на 4 книги работам со ваков габарит, кој што со тек на време здравје ќе ги реализирам. Значи, ги пишувам паралелно 4 книги.
вториот том од ова собирам информации, ги групирам, класифицирам, а ова ќе е за винили, за следната година ќе биде сите касетни изданија во Македонија објавени од 85-та па наваму. Здраве, ќе дојде време за цедење. Не. Коцка лет, снимиле касета за бришење глава на касета. Овој вид само ја и ти можеме да го разбереме. Нова генерација не може. Значи, таа дискографија, желба ми е таа дискографија која што е создавана во Македонија да биде составена во книга, документ за веки веков, да се знае што е све издавано. Постојат и како физички изданија, ги чувам еден ден во тој музеј, ќе бидат ставени, убаво селектирани. Што имаш ти во твојата продавница? Не многу нешта, значи тоа е заеднички проект на МКЦ и мој, значи не е само мој. Добро. Во најголем дел тука се тие винили, македонски изданија на цединје и на винили кои што постојат и делот за брендирани производи, мерчандайз, меѓутоа исклучиво со македонски автори, уникатни оригинални дизајни. Од каде што ја купив ја на пример на Горан Трајковски последниот албум што да, излезе. Меѓутоа ова е исто добар момент покана до сите македонски дизајнери кои што имаат свој бренд, свој производ уникатно направен, може да се продава во МКЦ. Добро, нели се наметнува мене со сета должна почит ќе ти оставам, но мене најфасцинантна ми е твојата идеја за музеј. Значи, хард рок кафе некакво да се направи со меморабили и со све. Ти го правиш многу камерно, академски и институционално. Ја мислам дека МКЦ е една идеална, може би, за еден... Не, дозволи ми едно гласно размислување. Се правиме муа не, сега тоа. Не, согласно со тоа институционално, а ќе се разбереме на крај дека за исто мислиме. Добро. Значи, тоа треба да биде кај што има шанк за пиво, кај што има место за свирка, кај што е све на располагање ова што го збориш да биде оставено. Владко Стефановски остел гитара, Горан Трајковски, не знам, Зоки Спасовски остел. Ама не така, Јанко. Стик. Се разбираме, значи МКЦ е идеалното место. Јас би сакал таму да се најде простор таму да биде. Меѓутоа, јас држам една до тоа. Една стална поставка да биде тоа музеј стална, и да да може што се вика, некој да дојде, што викаш и ти, да истражува енциклопедиски. Во пет збора ќе се обидам да го објаснам тоа и се надевам некој ќе го чуе и некој ќе даде поддршка за се тоа да се реализира. Убаво е вака, ама тоа е само површинскиот дел. Значи, таа гитара на Владко треба соодветно да биде чувана. Тој постер што ти кажаш што денес ми ги донесе Владимир Јанковски, басистот на ден за ден од 80-та година, стотина постери со чувани. Леле, тоа наскоро ќе го видат кај мене. Имам плакати влезница од 65-та година на групи што настапиле на Белградска гитаријада. Има, постои триангл првиот постер, постојат такви артефакти, многу без постер. Треба да се сочува квалитетно, не само да го ставам тука да го гледаат. Значи, мене ми е институционално, а соодветно по сите правила и прописи на чување на архивски материјал да се сочува. А поставките ќе бидат различни, наменски. Јас почитувам и сакам да се оддаде почит на сите луѓе кои што создавале, создаваат и во иднина ќе создаваат музика. Се обидувам преку интернет од време на време ќе му честитам роден ден со некои податоци на некои од великаните на македонската музика. Ќе објавам на денешен ден е објавена таа и таа плоча. Сето тоа така би функционирало тој институт, центар, било како и да се нарече. Значи, со должна почит кон тие артефакти и кон тие историски моменти. Да се знае, значи, наутро кој ќе се разбода, а во соработка со исто така институција од државата, со... Не знам, факултет за социологија кој што треба да направи едно сериозно социолошко истражување за влијанието на рок музиката низ декади во Македонија. Со факултетот за книжевност еден сериозен есеи, написи, истражување за поетиката во македонската рок музика. Со факултетот за драмски уметности или естра или било кој сериозни документарни емисии за македонската рок музика. Значи, тој центар би ги собирал тие материјали во соработка со други институции би ги обработувал. Јас самиот не сум способен сето тоа самиот да го обработам. И оној момент музејски постановки наменски и моментот на доделување на сериозни награди од фелата како што го прават тоа Rock and Roll Hall of Fame секоја година признание за животно дело на луѓето кои што го дале својот живот во многу случаеви за својата идеја по однос на урбана култура. За такво нешто ова што го збориш,
два сегмента сега ми паѓаат на памет. Еден, стварно треба да биде институционално и за ова олку големо, или треба да го имаш, не знам кој спонзор, International Samsung, да речеме, или да имаш Министерството за култура, кое сериозно ќе ве има во сериозен проект во секој случај. Втора работа, што ви те прашам, дали македонската современа музика, кога зборам, мислам на рок, поп, техно, електроника и сите жанрови, поджанрови кои ти ги следиш, дали се уште мислиш дека е актуелна, дека прибира публика и дека масовноста на таквото нешто би била добро оправдание, дека не е ова само носталгија на некои времиња. Многумина велат, не е музиката како што некогаш беше, концертите беа многу попосетени. Но, дали се во право? Е, дали концертите прашен, баш убаво. И денеска се актуелни, дали авторите си имаат своја публика како што ние на времето ги имавме своите бендови, своите идоли, не знам дали било тоа Булдожер, Смак или од македонските Ден за ден, Патика, Лепи сол, раните фази. Ситуацијата која што имам предноста да сум во МКЦ лоциран, а МКЦ сакал или неќе кој сака да призна или не е центарот на случувањето уште од 70-тите години од која е воспоставено, се некако гравитира околу МКЦ. Значи, еден период последниве неколку години имаше некое затише, а ја минатата година го најавив како затише пред бура, значи почувствував дека оваа година ќе се случува сериозен бум на македонската рок сцена, бум во смисла не само на нови бендови, туку и на сериозен исчекор на оние веќе искусните бендови. И по однос пред сен на публика, посетеност на тие концерти. И тоа се случува. Пред неколку дена се случи фестивалот Земјотрес, неговото седмо издание. 23-4 бендови настапија на неколку цени во МКЦ. Внатре имаше веројатно околу 2000 луѓе и можеби уште 1000 чекаа надвор за да влезат млади, деца во пубертетски години, кои што во најголем дел, а приметувам тоа бидејќи тука сум лоциран, не знаат да се снајдат во МКЦ, значи прво излегување. И изгледот нивене ветуваше, значи не се работеше за шминка дојдена да се прошета и продефилира, се работеше за деца сериозно урбани. Да, му давам знак на режијата и отворивме сериозна, имаме сериозен наплив на публика да кој што фотограф. Треба да се искористи млада популација која што е останата овде и која што се бара себе си и се пронаоѓа во рок-н-ролот и МКЦ го наоѓа како свое светилиште. Концертите што се најавени за периодот до некаде мислам април, барем она што го знам. 22-23 Бернис Пропаганда. Во март настапуваат 3 март Супер Хикс слава 25 години од својот прв концерт. Веќе концертот е на пола распродаден и се надевам дека Супер Хикс ќе направат и втор истовремено. Свој концерт најавија самостоен Conquering Lion од Денсинг салата во април. Санс на почетокот на април промовираат дупло винилно издание, односно реиздание на албумот со концерт. Сан Джоле е фрешко и... Джоле од Лондон е дојден тука. Ќе дојде. Април. Април дојде. За април. Деца во Шок Трупперс промовираат винилно издание Денови во март. Едни млад бенд Ема. Значи, Мухамид Ибрахим исто договара за концерт. Концерт ќе отсвират и... Горан Трајковски слушам дека ќе го објави материјалот и има промотивен концерт исто овој период. Промоција на саундтракот Ругање на Христос. Тука е Сашко Костов дојде да сака да го промовира исто со концерт албум. Значи, една неверојатна плејада на македонски бендови во рокот 2-3 месеци ќе помине из МКЦ и сум сигурен дека тоа ќе бидат све полни концерти. Тоа што некои, особено морам сега да го споменам моментот, јавниот сервис, телевизиски сервис, не сака да го види тоа, а тука се на десетина метри. И воопшто не го регистрира тоа што се случува, е нивен проблем и проблем на уредниците таму и луѓето кои што го наметнуваат вкусот за музика и вкусот за урбана култура. МКЦ, она што се случува сега, во овој период особено, е бум на македонската ренесанса, ајде. Значи, малку под заспаната македонска сцена. Популарно е, посетено е. И материјално исплатливо е. Значи, ако идеме веќе, нели, пазарно, да. Да. Зато што и пазарно, карти се продаваат и на ред се чека. Е, она што претално. Недостасува и на што треба да се работи раздвижување на таа
мрежа на клубови низ Македонија, клубови на водници, бидејќи таа улога треба да преземат домовите на култура кои што зјаат празни и не се вклучуваат во целата приказна, они треба да преземат улогата да го даеш, на простори. Можеш да го дадеш компјутерот, илустрираме со фотографија од настанот земјотрес. Ваквите книги ќе ја зголемат приказнава, еве, Љупчо објави книга, убава прилика и него да го поканиш за гости, значи радио во кое што... Го поканив, се надевам дека ќе дојде. Да. А, книгите се исто еден момент кој што може исто да ја разубави разбукта македонската музика. А, верувам годинава ќе биде многу репрезентативна. Морам да се навратам на нешто што го почнав, а не го завршив. Ми дојде една идеја минатата година и се надевам дека ќе реализирам, иако за неа ми треба поддршка од Министерството за култура. Лани направив една промоција на книгата, а всушност беше предавање на Факултетот за музичка уметност во Скопје. Ме покани Јуле Жабева, професорката, и мислам дека беше интересно. Со Сашо Поповски од Факултетот за музика во Штип исто разговараме и тамо да се направи едно некој вид предавање, презентација, па ми дојде и една идеја со оглед на тоа дека голем дел, тоа го капирам со години, голем дел од публиката кој што доаѓаше на концертите живе веќе надвор од Република Македонија, голем дел од моите пријатели, а нивни веќе генерации се раѓаат, нови генерации кои што се помалку знаат за македонската музика, и ми дојде една идеја и со неа аплицирав и се надевам дека ќе ја поддржат. Сакам да направам една серија на предавања за почеток во Соединетите Американски држави, низ градовите кај што живеат македонци, а моја генерација помлади и малку повозрастни, и да зборуваме и да им ја презентирам македонската урбана култура, особено музиката. Тоа е една идеја на која што се зафатив и сакам да направам една серија не само низ Америка, низ Европа, секаде кај што има македонец, да стигнеме до таму и да му ја презентираме македонската култура. Ние имаме еден македонец, собственик на телевизијата, Ѓорги Ајдоча Танасовски, ти ја подарува оваа негова книга. Он исто така има голема грижа за македонската култура. Се надевам дека може би ќе се заинтересира за овој твој проект. А сега би те замолил да издишеме малку, бидејќи ништо не пуштивме. Еве, барем да ги подсетиме дека Суперхикс се се уште живи и здрави, прават одлична музика, имаат настапи, за жал ги нема по телевизија, ни фиме сосема доста и YouTube и Facebook, но да се надевам дека Пеца ќе се премисли, па ќе биде гости. 3 март настапуваат во МКЦ, 25 години од нивниот прв концерт, а Деновиве снимија и песна нова, која што ќе презентираат наскоро изгледа. Али ова е, по мене, песната која што ги обележи, барем последните нивни години. Купувам вестници, се хранат со туѓи несреки, за воредовни рубрики, човечки судбини, и не знам зошто. На секој рит по една джамија и црква на секоја раскрсница, а сите ја пиеме истата вода. Само жал ми е за децата, стварно жал ми е за децата, само жал ми е за децата. Сите млади, насмеани, дотерани, како излезени од MTV, со големи планови и мали опции. Гледаме иста лоша телевизија, истиот воздух чудно ни мириса, а сите ја газиме истата земја. Само жал ми е за децата, жал ми е за децата, само жал ми е за децата, само жал ми е за децата. Не сваќаме кога е доста и готово, малку е потребно и малку е доволно. И не ни треба дневна доза политика, само малку разум, чувства и човечка добрина. Стварно жал ми е за децата.
за децата. Мене, знаеш што ми е жал? Супер хикс што не ги испративме на Евровизија. Верувај дека ја имам такво прече, све и сва што испративме, па и по 2-3 пати, што се вика и најубавите грла, па лошо поминавме. Мислам дека овие дечки се создадени за Европа да ги види. Со џабе потрошени пари Евровизија, но ајде, тоа е некоја друга тема. Не, не, барем некоја промоција на вакво нешто. Тоа да, за промоција. Од овој сегмент. Имаше и таква. А песнава е многу интересна, бидејќи одскака од нивното ска, апсолутно одскака, ме. Рокерска е, по мрачна е, по тешка и многу зрело делува оваа нивна песна. Предпоставувам и новиот материјал дека ќе биде. Ова е од постариот, ама е по мене многу епична, многу ангажирана и многу болна песна. Стварно ми е жал за децата што оставаме на нив и треба да се подразмислиме. Една од тие работи и ова е енциклопедија. Значи, се наоѓам себе си што на своите деца ќе им оставам за подобро утре. Значи, така да мора да се подразмисли. Морам нешто пред да ме прашаш да спомнам, ќе заборав. Ништо немам што да те прашам, не. Збори слово. Ќе ми биде криво подоцна ако не спомнам, значи на 16 февруари, значи за некој ден имаат концерт и Hard Face од Охрид, сериозен во Денсинг салата, 15 години тие слават пак. Сериозен бенд, еден од најдобрите балкански метал кор бендови. Hard? Е, баш ги знае тука. Охрид? Да. Појма нема баже, не, баже не, мора да ги знае ова се. Нема врска. Hard Face. Баже, знае Оливер Драгојевич. Ова е Hard Face, да. Меморија он пушта такви. Споено. Ма. Аха. Hard Face. Ајде ги. Со Ајде да видам дали ќе ми даде нешто на видео. Hard Face. Да. Anthropologist of True. Live in Охрид. Ова е тоа. Да. Нема некоја снимка, видео, дали? Па, треба да има сега. Ајде да ги чуеме. И ова ќе биде преполнена каца. Немам звучници у студио. Пушти ли малце да чуе? Жестоко, да, така? Да, ови се од пожестоките момци. Добро. И се сериозни балкански познати, значи. Аха. Не се Види, мене Васко, ја уште го викам Васко Бумбикс. се извинувам поради тоа, човекот со Бернис пропаганда направи навистина незаборавни работи, иако мене ми недостасуваат и многу ми е жал што Bay the Fish се откажа од работење. Дигресија. Мислам дека во моментот, пошто го спомнуваш, ако не се лажам, не вечер, утре свират у Лјубљана. Се во Лјубљана, Сабајле замина, утре се во Лјубљана, Бернис пропаганда. А после Загреб, Белград, Нови. Значи, ја бе фасциниран кога он ми беше гостин пред неколку години овде во емисија, кога ми кажа дека македонски бендови кои свират вакви алтернативни, како што е Бернис, и па уште по-хардкор, например, такви, дека ненормално големи турнеи свира, дека имаат една таква развиена мрежа и сцена ни цела Европа и се утепуваат од такви настапи, а не ни знаеме дека постојат тие бендови. Знам на одма ќе ти кажам, значи Васко до сега на некој начин со Бернис држа еден рекорд 70-тина дена на турнеја по Европа. А децава веројатно не си чул за нив, Дисис од Скопје. Краст панк, анархопанк бенд, кој што има десетина изданија, винилни изданија ни светот, на 1 март тргнува на турнеја кој што ќе трае 100 дена из Европа. Ден за ден. Значи, сите овие што сакат да се кажат бендови овде, звезди кои што ќе се појават на Евровизија, во живот немаат сонувано. Да, некој ќе рече тоа се клубски свирки, меѓутоа одат луѓе, значи на 100 концерти ќе ги видат неколку илјади луѓе. За Готра знаеш? Знам. Со Дајнел Хајне, да. Низ Германија, турнеј. Да, и по се видов скоро со него, вика, ќе се простиме, ќе се поздравиме, вика, сега се гледаме само за промоција, до крај на 2019. Да, тој е сериозен. Јас сум надвор од Македонија, вика. Настапох како гитарист.
гитариста. Ко гитариста, ко Кит Ричард е, да го видиш. Не е ни басист, не е ни пејач, гитариста. Да, да, гитариста е. Не, а пак е рчка гимиксите негови. Добра, а мене ми, ко ми кажа дека као гитарист... Он настапува као клавиатуриста со Велјанов кога е, бидејќи Велјанов е и фронтмен на Дајне Лакајн. Но Велјанов кога е, тогаш настапува као Жан Мишел Жар. Готре исто така остави голема, мислам, он е по мене најголемата легенда, жива легенда по тоа што го направи во тој андерграунд и таа алтернатива. И што ми е драго, што еден музичар, мислам дека, ова ти што го правиш, например, од страна како новинар, оставаш трага за себе. А Горан исто остава трага за себе, помага музичари. Еден куп бендови, состави, да не ги спомнам, од Новоградска, од 103-ка, оној младиот и свеж бран, кога со многу музичари соработуваше. Еве го и неговиот концерт во МКЦ, вистинско ремек дело, кое беше и то со Сите Мани, врвна постава, Сецко, Мите, кој све не беше на овој концерт? Новоградска. Новоградска, така. Што да збориме, бе? Ништо, мислам, многу може што да се збори и што значи, да се... Жива е македонската современа музика, рок музика и тоа како и има сериозно издавачство. Како тоа ни се крие од нашите видици? Зошто го нема на македонска телевизија? Зошто го нема македонски... Ствари, ја знам зошто го нема. Затоа што немаме музички уредници по телевизиите кои следат. Или има, а не ги интересира заради некои лични и лукративни, не знам какви причини. Значи, она што ме боли, никогаш не верувам во теории на заговора, ама во последно време изгледа ќе морам да верувам дека некој намерно бойкотира. Значи, на почетокот на емисијата ти кажа дека очекував дека некој ќе се најде од македонска телевизија, од јавниот сервис, дека ќе ме повика да разговараме ова што сега го разговараме. И некој ќе рече дека плачам сега заради тоа што не сум се појавил, меѓутоа се уште сметам дека вакво сериозно дело треба македонската телевизија како јавен сервис сериозно да го истретира. Не прилог од две минутки, него сериозен разговор, како што правиме тука, за да разговараме и за енциклопедијата, меѓутоа да разговараме и за проблемите кои што постојат во македонскиот јавен сервис, кои што не најде за сходно, иако ја не се задоволувам со една единствена емисија да постои, па на која што, не знам, ќе се пушта македонска музика. Не, македонска музика треба да се пушта од Сабајле до вечер. Да, уредникот некој одреди кога ќе иде народна, фолклор, забавна, поп, така што иде нон-стоп и кога ќе иде рок музика. Значи, тоа е иста култура, исти културен производ, кој што е одредена популација го прифаќа. И јас сум сигурен, и ова пред малку што го зборевме, дека сериозен процент на популацијата од младите во Македонија го прифаќа рок-н-ролот и се наоѓа во проблеми зашто тој не е презентиран на јавниот сервис, кој што е по дефолт би требало да презентира таа култура. 90% овде кај има... Таму, 90% од овие спомнативе, да. Има снимка таму. Апсолутно. И тоа мисла... Но, еве, да ти поставам малце поинакво прашање, сам да си дојдеш до одговор. Ке се прашаш зошто те игнорираат, така? Дали познаваш ти музички уредник, новинар во македонската радиотелевизија, за кој со сигурност знаеш дека е човек кој ја разбира оваа проблематика, оваа музика, оваа култура? Јанко, ако ти кажам дека знам и лично, и не сваќам кај е проблемот, нема да ми веруваш. Значи, сепак не сум од вчера. Така е. Значи, ја имам сериозни значи, 50 има години, кој... а сум, го кажа и тоа, сум работел по медиуми од 90-тите и сме колеги на некој начин со тие луѓе. Заедно сме почнувале. И денес да ми кажуваат приказни дека народот тоа го сака, па затоа пуштаме таква музика са вајле кој ќе се разбудиме, не прифаќам. Јавниот сервис треба да го креира вкусот на народот. А не да го следи. Оти ако го следи, ќе завршиме со некои теа, цеци и такви слични. Да, некој некогаш направил некој свич и сега ќе го следиме тој свич сега на турбофолк цело време или турбопоп. Ајде, ако не пуштаат турбофолк, пуштаат турбопоп некој без везе. И окей, нека го тоа пуштаат. Меѓутоа, дајте термини, дајте место да се пушти урбаната култура. Да допре до гледачите, до публиката. И не може да се помирам со тоа кој ќе ми кажат народот тоа го сака. Па дури и не само јавниот сервис и другите медиуми. Не може тоа така.
Не може. Имаат обшествена одговорност да се да ги воспитуваат помладите генерации, да им дали пружат. Дали си разговарал со тие луѓе? Дали си се секојдневно? Што е проблемот кај нив? Еве викаш, ајде да не идеш у теории на заговори, да не идеш у лукративно. Што мислиш, дали постои некаква реална пречка или се работи само за нечија личен хир, волја или согледување? Ќе се обидам да бидам повторно не толку бесен, малку да ја омекнам работата, ќе кажам, се работи за несакање и незнаење. И сметање дека она што македонскиот јавен сервис го презентира како низ тие емисии, не ќе ми името да им го спомнувам, не можам ни да се сетам, не дека не сакам да го спомнам, кој што презентира што се случува на музичката сцена и се обидува, оние... не знам како така, се вика, бекстејџови таму и тие така. И мисли дека тие се креатори на јавниот вкус и што таму се појави са и ние сите ќе копираме, ќе појавуваме и тоа народ го сака. Апсолутно не е точно. Земете по сите параметри, сите тие што таму се појавуваат у животот, имаат сите заедно да ги собереш еден заеднички концерт направено. Овде зборуваме за сериозна продукција и аудио и видео, сериозни изданија. А избориме за фестивал кај што имало и јавници, луѓе, посетители, сега ги видовме фотографиите. А се менуваа посетители, бидејќи се работи за млада популација, влегуваа, излегуваа и така нонстоп се менуваше бројот на луѓе. Значи неколку илјади луѓе поминаа низ МКЦ таа вечер, за една вечер, на неколку стејџа. Никој не дојде тоа да го регистрира. И утре кога разговараме, ми кажувате што ја да пуштам сега свиреа бендови, културно-уметнички работници, свиреа Фанк Шуи, свиреа Плутос Дауп, свиреа, ајде са 22 бенда. Дали би помогнало? И викаат, изговорате, епа народ сака, не знам, ајде са да не кажувам некој од тие поп-пејачки со бузи, со овакви работи. А народот тоа го сака, па не го сака народот сето тоа. Овие 2000 луѓе сакаат нешто друго да чујат. Види, скоро сите телевизии и радиостаници знаат онака ов програм и да пуштат во оној као некоја листа, да пуштаат музика, без никаков концепт. Ја мислам дека треба, барем секоја телевизија, ако има сегмент, спорт, нели, увести и ово, она, да имаат во својата програма, во било кој дел од денот, актуелна македонска современа музика. И денеска ќе се осврнеме, еве, да речеме, нека спомне еден прилог, оф, со, само со глас, нека спомне Бис, Бес и Тор, нека пушти две снимки и актуелно две снимки и нека најави два концерта. Толку треба, половина час во денот секоја телевизија, то нема дури ни продукциски да ги кошта, ништо. А ке има нешто промоција на македонска култура. Па ако за тоа не можете, мислам дека нема телевизија која тоа не може да го направи. Да, а од друга страна, повторно ќе ти кажам, тоа се пријателски оф муабети, затоа не ќам да именувам. Значи, еве, пуштаме популярна рок музика, пуштаме концерт на Прљаво казалиште или на Неле Каралич или на... Так, не, дај, пуштите концерт на македонски бенд. Пуште концерт на Суперхикс, пуште концерт на Бернис Пропаганда, спотови, деца да се, со извинение, деца ги викам, а помлади се од мене, се отепа од снимање спотови, сериозна продукција на спотови има македонската сцена. Ја донесов, сериозна... имаше за овие година дена колку сум тука, имав неколку гостувања од македонски метал бендови, кои сериозно... Та сцена, па да не ти зборувам колкава е. Тоа е такви работи, ја бев вџашен. За жал, ја толку сум неинформиран, но еве, благодарејки на нивните гостувања и тоа па на нивна иницијатива. Јанко, може ли? Како не може? Добре, дојдени сте сите. Па значи, таа метал сцена е толку развиена, една книга за нив треба да се направи. Толку е голема, обемна. Тоа е неверојатно. Хип-хоп сцената македонска. Тоа е огромна. Огромна и со продукција, и со бендови, со се... Само тоа се паралелни светови, очигледно живееме у еден културен, урбана држава, ајде така да речеме, ама со различни светови, у различни светови. Сам неверојатно колку... А, она, седат секој ден, пијат кафе тука пред МКЦ. Еве ги, Chromatic Point ми беа гости, спот пуштивме, чувај го ова за крај, еве, ќе завршиме со муабетот кај и да е, и пушти го ова за крај да илустрираме, еве, со метал музика за твој атар баже. Пошто еве и мојот колега за среќа е голем љубител на македонска музика, метал музика, ја разбира и сето тоа е поволно. Ја давам простор, ама не можам сам, не можам да направиш. Еве, ќе искористиме емисијава. Апел до сите бендови, до сите луѓе кои што се занимаваат со
споредни работи во однос на музиката, продуцентски кути, издавачки кути, бла бла бла, мал милион работи. Да. Искористете ме. Просторот се нуди. Ви стои. Еве, мене тоа ми значи многу. Они чекат, вика, не си ме поканал. Прости ми, не ми текме, оти ја и за здравство, и за политика, и за сликарство, и за филм, и за актуелни работи. Подсетете ме, ја затоа е ова јади бурек едноставно отворена. Два начина постојат. Ја не имате знам како. Мој, мој личен телефон, ја сум едини новинач што мојот личен 075-339-955. Навиго, пишете ми ако не ќете на Facebook, на Twitter, на имејл од јади бурек gmail. Еве ви мој телефон. Искористете. Ја не можам да следам све. Еве кажува, ама еве за тебе се потрудив. Ама види, два момента се, Јанко, у однос на бендовите, ја не сум бенд, малку поинаква ситуацијата, меѓутоа, да, ти репрезентираш свирал, си свирал, значи, мене и тој момент ми смета, бендовите не се трудат, мислам дека моментот кога ќе се сними материјалот е завршена приказка, околу пиарот, прескитот, создавање, нудење на продуценски куќи, нудење на медиум и материјал, и бендовите во многу нешта не ја прават работата како што треба. Значи, таа приказка дека новинарот секогаш треба да трча и да открива нови бендови, не иде баш така секогаш. Значи, бендовите исто толку, односно, доколку имаат свој PR тим, PR тимот би требало да ја турка таа работа, сериозно треба да се потрудат за да си го изрекламираат својот производ. И во таков еден систем, ќе се навратам, значи, на муабето што цело време го туркам и она за што се залагам. А создавање на услови, создавање на ситуација, систем во кој што македонската музика, за македонската музика за некој краток период ќе зборуваме како за музичка индустрија која што живее на пазарни услови. Значи, и од која што можат да живеат бендовите пред се, од својот труд и од својата музика. Ама за сето тоа да се направи, да се нарекува музичка индустрија, треба многу фактори да се, или коцки да се склопат како што треба. Не субвенции. Системско решавање на проблемите. Кажи ми уште еднаш, енциклопедијава, колку имења бендови има офатено, пардон? 334 бендови, околу 2500 музичари се споменати, што свирале низ тие бендови, преку 400 фотографии, дискографија, која број некаде околу 1000 и нешто изданија, овде спомената, не е тоа крајната дискографија. Пак дигресија, пошто многу работи сакам да кажам, значи, затоа и тие книги сега ги спремам околу дискографијата, дека била македонската мала, не таа број, македонската дискографија, неколку илјади изданија. Неколку илјади, не зборуваме за 100 изданија, за 5, неколку илјади, на различни формати, касети, цединја, плочи, да не зборам па и дигитални во последно време албуми објавување. Неколку илјади, сериозна македонска продукција. Ја знаев дека 120 минути нема да ни бидат доста. Ама не знаев дека до олку нема да ни бидат доста. Запомина? Да. Ах, па доправа почна да збор. Мислам дека нема медиум што ти дал повеќе простор. Не, апсолутно сум благодарен, не сакам да бидам неблагодарен. Јас ти стојам на располагање. Еве, утре имаме интервју, сакаш задутре, сакаш наредната недела, сакаш за две недели. Ти стојам. Молим те, не чекај више да те викам. Јанко, доаѓам кај тебе идната недела. Ја ќе ти кажам, дојди вторник или среда. Те молам, овој муабет мене ми е пријатен. Ова, ја разбирам оваа проблематика и ако можам да придонесам нешто, ти стојам на располагање. Не сакам да биде па ни контрапродуктивно, од пречесто па да се создаде антагонизам. Јас секојаш би дошол, еве, те за конкретен повод. Да, секојаш кога има конкретен, а онака не би сакал јас да се наметнувам, бидејќи сакам да оставам простор бендовите да се кажуваат, а јас сакам да се посветам, те викам сериозно, на она што го ветив средината на мај новата книга и сега е периодот кој што треба да ја удрам форца малку да ја довршам. Ако можам да ти помогнам, тука сум на промоцијата, апсолутно на промоцијата и изданијава ги пуштам деновиве, треба да бидат пуштени у печатење и тоа е околу мотите малку се фокусирам ова, ако успе патувањето сакам да спремам еден саат убаво презентација на македонската. Нели мислиш дека можеби за догледно време продај го тиражов и PDF формат да почнеш да продаваш? Не. Добро. Не дека не сакам, ќе се дефокусирам, не стигнува. Значи, имам дома брдо купишта материјали, архивски материјали кои што треба да бидат средени. Еден сум единствен. Не можам да постигнам на сите страни да ми бараат бендови, дај ми материјали, нели, работев у Сител, у Телма на времето емисија, ги чувам сите тие материјали, видео материјали. Браво. Спотови. И са
тоа стојат на ленти. Немам време кога да го дигитализирам. Демо снимки од бендови на аудио касети и илјадници ги чувам. Сите материјали. Се треба да се среди, ама е, не постигнувам сам сето тоа да го направам. Тоа е многу работа, сладка работа, а веќе и физички проблеми имам, простор немам кај да го чувам сето тоа. Тајм менеджмент, толку е капацитет. Јас ти прво ти посакувам многу успех во понатамошната работа, не само како сувопарно кажано, туку одличен интерес и лична корист. Дај Боже да ти успее се што ќе ти успее. Дај Боже да ти дојдат луѓе да те контактираат, да ти се најдат за помош. Дај Боже јавниот сервис да се свести некој, стварно ова треба да го направиме, не заради тоа што било во јади, бурек или така натаму, туку затоа што навистина треба. Не е важно, еве, ја и ти се сретнуеме скоро година дена после промоцијата. Важно, направивме. Ова не е работа готово пупу, завршило, го издадовме, поминуе. Ова остане. Ти благодарам уште еднаш и ти се восхитувам на ентузијазмот. Секоја ти чест, пријателе. Ти благодарам уште еднаш, да не се повторувам. Значи, излезе во пресред кога требаше јавно да се произнесам по ова, излезе во пресред овде кога требаше да зборуваме некој вид промоција, а знам дека ќе излезеш секојаш во пресред, пред се си го живеел овој живот. Не можеш да излезеш од кожата во која што си бил. Времињата менуваат лево или десно, ситуациите, нели, ветриштата туркаат, меѓутоа ова некаде внатре ври и она што го спомена и верувам многу брзо ќе се реализира, иако не мислиш така, ќе си купиш ти бубњеви и ќе се вратиш на рокеролот. Една, апропо, нека биде финеса и крај за муабетот. Мислам дека ден-два после промоцијата ми доаѓа еден пријател музичар со неговата сопруга и сопругата коментира каков проблем ми направи. Го беше заборавил свирењето, гитарата некаде фрлени у подрумо во она, вика, од која зема книгата, вика, после промоцијата, еве сега доаѓа ми да си купиме гитара, му се врати. Волјата. Врелата крв проработе, го врати, вика, еве сега повторно на стари години решава да свири, да се враќа на рок-н-ролот. Што нема ми да беше бидам... драго и тоа беше у позитивна смисла кажано. Фала ти тоа уште еднаш, многу фала успех. Почитувани гледачи, тоа беше се за вечерва. За крај, по избор од нашата режија, Chromatic Point во живо. Thank you.